Екипите на Академија Апостолов Пандев од Штип, Фудбал Старс од Кочани и домаќинот Младост Тошев од Оризари се победници по категории на турнирот во футсал Свети Атанасиј, чиј што организатор беше Фудбалската академија Младост Тошев, а што викендов се одржа во салата на Основното училиште Крсте Петков Мисирков. Се работи за четврти по ред ваков натпревар на кој покрај домашната и победничките екипи учествуваа и тимовите на Форца од Штип и Малеш од Берово. Беше речено дека главната цел е популаризација на спортот меѓу најмладите, а воедно и одбележување на празникот Свети Атанасиј, што традиционално се слави како заштитник на населбата Оризари. Организаторот е задоволен од тоа како поминаа натпреварувањата, а потврда е што имаше и голем интерес меѓу публиката која дојде да ги види најинтересните натпревари. Задоволни од организацијата беа и учесниците на турнирот. Пред се ние овие турнири доваѓаме деца да се дружат, да се заедно, пехарите ни се во втор план и наградите секако. Значи, секако дека во овој период овие турнири се многу добри за овие деца, се игра во сала и така, мислам дека е еден добар гест од тренерот Столе Тосев што го организира во овој период овој турнир. Во финалниот натпревар за пионери, родени 2010 година, играа Фудбал Старс и Академија Апостолов Пандев од Штип, а поуспешни беа кочанските најмлади фудбалери кои ги победија своите врсници од Штип со 4 спрема 1. Кај генерацијата 2008 во финалето играа домаќините Младост Тошев со Академија Апостолов Пандев, при што Оризарци загубија со 6 спрема 2 и првото место им го припуштија на гостите од Штип. Во највозрасната категорија фудбалери родени 2006 година, за првото место се сретнаа Фудбал Старс и Младост Тошев, па на крајот беа подобри домаќините, победувајќи со 1 спрема 0. Признанието најдобар играч во генерацијата 2006 му припадна на Дейвид Лазаров од Младост Тошев. Кај генерацијата 2008 признанието го доби Филип Маџунарски од Академија Апостолов Пандев од Штип, а кај најмладите од генерацијата 2010 најдобар беше Филип Митев од Фудбал Старс. За најдобри голмани по генерации беа прогласени Ристе Лазаров, Методи Димитров и Јордан Четрајчов, додека најдобри стрелци со најмногу постигнати голови се Марио Симовски, Јоаким Ѓоргиев и Марко Јакимовски.